Од Обштинската организација на Црвен Крст Велес известуваа дека продолжува распределбата на хуманитарната помош донирана од УСЕИД за семејства кои живеат во социјален ризик и за лица кои се приматели на нега. Волонтерите на Црвениот Крст на Република Северна Македонија при Обштинска организација Велес денеска поделија 30 пакети со храна и со средства за хигиена. Распределбата е согласно списоците кои ги добиваат од Министерството за труд и социјала во координација со Центарот за социјални работи. При поделба на помошта имале помош од Обштина Велес и Територијалната противпожарна единица кои учествуваат во оваа активност. Надлежните известија и за трета вонредна крводарителска акција, која што ќе се одржи на 22 јуни оваа година во просториите на ликовниот салон, со почеток од 9 до 14 часот. Ги повикуваме сите крводарители кои сакаат да учествуваат нистата да дојдат и да дадат голем придонес за здравјето на населението. На крводарителската акција ќе се применуваат сите стандарди и процедури согласно состојбата во која се наоѓаме, известуваат од Црвен Крст Велес.